Донации и хуманитарна помош за опожарените во Свети Николско пристигнуваат сѐ уште од секаде од државата, потврди Стефан Бурназов во име на организаторите КСОМ и ИПОМ. Секој дневно сѐ уште јавуваат да прашаат дали има за помош и кој што може да донира. Ефектот е доста позитивен. Луѓето се доста хумани. Повеќе камиони помош овие денови стигнуваат до повеќе светиниколски села и таа претежно се состои во храна, облека, мебел. Донациите се претежно однесени во Светиниколски регион, кој што беше најзафатен. Пожарите, Немањци, вчера одиме у Граничевци, таму у црквата оставена донацијата. Претежно Источна Македонија, повеќето Светиниколски регион, кој што беше зафатен највеќе. Таа беше донација во пакети за храна и вода, и пиење, покупнина и некој и гардероб. Од КСОМ и ИПОМ велат дека акцијата требаше да заврши вчера, но граѓани и компании сѐ уште интензивно се јавуваат за донации, поради што е решено таа да продолжи. Многу луѓе се јавија, многу наши членови, многу фирми што донираа и секој дневно сѐ уште јавуваат да прашаат дали има за помош и кој што може да донира. Требаше вчера да завршиме, ама има уште да слушаме со луѓе што се таму, на кој што може и дека треба да помогне. Организаторите се презадоволни од ефектите, а пристигнатата помош е од големо значење за настраданите. За потсетување, во пожарот од пред две недели во Свети Николско изгореа 22 куќи, беа опустошени овошни и градинарски насади, а голем број семејства останаа и без стока и живина.